пијано на Музичката академија при Универзитетот Воце Делчево Штип. Благодарение на условите, многобројните концерти, семинари, надпревари и најважно професионалниот тим на професори, се здобив со знаење што ми помогнаа стручно да се усовршам, а истовремено се применливи во секојдневната музичка пракса. Денес живеам и работам како професор по пијано во Канада. Музичката академија на Универзитетот Гоце Делчев во Штип беше мојот вистински избор.